Над 80 хектари нискостеблеста шума се пеплосани во атарите на штипските села Селце и Драгоево. Пожарот е пријавен вчера, значи, околу 16 часот. На лице место се излезени две противпожарни возила и осум пожарникари. Имаме поддршка од населението од Драгоево и од Селце. Цела вечер сме тука, значи, дежураме. На еден дел, према војниот полигон е изгаснат, локализиран и изгаснат пожаро. Имаме, значи, уште осум активни мали пожари, кај што со помош на хеликоптерот на МВР, значи, да гледаме да ги догаснеме денес, за да го завршиме целосно овој дел од серта. Од утринава се појавија дури 11 нови локации на разгорување на огнот. Останува, значи, овај дел и северно некаде имаме уште две жаришта каде што е теренот непристапен. Колку е тоа во површина отприлика сега? За сега? Во површина, со разговори со населението и вака според нашите проценки над некаде 70, 80 хектари на нискостеблеста шума. Во очекување на повторно враќање на полицискиот хеликоптер, дали е можно вака од око, можеби е тоа една оптичка илузија, изгледа блиску, меѓутоа додека се дојде до таму пешки, претпоставувам треба време. Не, значи треба време, теренот е густ, со многу дрва, многу гранки, така да човечка нога не може да иде од тука до таму. Жителите од овие села, во чија близина гори нискостеблестата шума, видно се вознемирени. Беше, како не беше. Тоа е пожар, си е пожар, оѓин. Едва лева. Ја. Ама после обрна ветер малце и обрна таа страна и спаси се, иначе до село ќе дојше. Кој ќе помогне, кој ќе види? Не, горе, горе, горе. Абе не, горе, ја не сум, ни земам од дворо. Во меѓувреме, хеликоптерот на Министерството за внатрешни работи на неколку пати истури повеќе тони вода на едно од огнените жаришта. Сепак, се до потполно гаснење на огнената стихија, пожарникарите остануваат. Се додека не се локализира пожарот, значи, остануваме тука со екипата цел ден. Сега моментално сте колку? Сега моментално сме седум души и од Лисици имаме некаде шест души. Од Центарот за управување со кризи информираа дека до крајот на денот ќе бидат активирани и ер тракторите за гаснење на пожарот во овој дел на реонот Серта.